Градот најблиску до Вселената. Просечниот животен век тука е само 35 години. Сите сакаме да патуваме, да истражуваме нови места, луѓе и интересни култури. И дали би сакале да посетите град чии што жители живеат во просек по 35 години? Градот Ла Ринконада во Перу се наоѓа на надморска височина од 5100 метри и е најблиску до Вселената. На оваа локација атмосферата е значително тенка, а локалното население живее само со 50% од вообичаеното ниво на кислород. Телата на локалните жители еволуирале со текот на времето за да произведат двојно повеќе крвни зрнца од другите луѓе. Ла Ринконада е повисока од Мон Блан, највисокиот врв на Западна Европа, за цели 300 метри. Далеку од современиот свет, тоа е место каде што криминалот и опасноста се секогаш во близина, вели еден јутубер кој го посетил местото. Штом излегол од таксито, му се свртело во главата, а кога се разбудил следното утро бил уморен како да не спиел со денови. Покрај тоа што било лето, патиштата биле подмрзнати, а ѓубрето било видливо низ градот. Забележал дека луѓето живеат во метални бараки без струја, што е загрижувачко во зима кога температурите паѓаат до минус 10 степени Целзиусови. Повеќето локални жители користат јавни бањи и тушеви, бидејќи немаат пристап до проточна вода во сопствените домови.